32-годишен кумановец вчера починал ненадејно во Општата болница Куманово. Претходната вечер, како што информира директорот на јавната здравствена установа доктор Стефан Трајановски, пациентот со стомачни тегоби се јавил за преглед во дневната болница на хирургија. Случајот ќе го испитува и надлежна комисија од болницата, а во меѓувреме телото на починатиот е предадено на обдукција, пошто конкретно ќе се знае која била причината за настапување на смртта кај младиот кумановец. Првин да изразам длабоко сочувство кон семејството на починатиот. Имено вчера во дневна болница на хирургија 31-годишен пациент почина ненадејно. Имено претходниот ден пациентот си има јавено во вечерни часови за преглед заради стомачни тегоби. Од дежурниот лекар, хирург е прегледан и му е аплицирана соодветна терапија. Пациентот си заминува и доаѓа во утринските часови повторно да се пожали дека ги има тегобите. Му е дадена и ординирана соодветна терапија по прегледот повторен и после повеќе часови, значи некаде околу 7 саат сабајле е дојден на повторен преглед, а околу 11 часот е дојден да ја прими ординираната терапија. По аплицираната терапија, прашање било по тоа што јас сум известен неколку секунди, настанува градна болка, веднаш е прекината терапијата, веднаш, и е повикана анестезиолошка служба во целосна екипа и состав е дојдено, значи анестезиолог со двајца анестезиолошки техничари и е пристапено кон оживување. Не е имало, за жал, позитивен одговор на оживувањето, на процесот на оживување, и е прогласен пациентот за починат. Значи, некаде околу 11 часот е почнато оживувањето, мене во 12 часот ме известија дека има починато лице, младо лице, во дневна болница на хируршкиот оддел. Веднаш е известено и полиција и обвинител. И е отпочната процедура истражна за причина за настанување на оваа несакана состојба со смртна последица кај еден млад човек. Сега понатаму, кога се известени обвинителот и полицијата, тоа си оди веќе по службена постапка се. Утре јас ќе имам комисиски состанок со сите засегнати во овој случај, за да утврдиме дали се испочитувани протоколите. Од моите првични сознанија и интервјуа што ги имам направено со персоналот, кои сите биле во контакт, кои што биле во контакт со пациентот, реагирано е соодветно и навремено во согласно протоколите, но подетално утре комисиски, имам за тоа формирана комисија, ќе ги разгледаме дали е соодветно реагирано во однос на протоколите кои што ги имаме во болницата. Случајот е пријавен и во Кумановската полиција. Според Секторот за внатрешни работи Куманово, на 17 март годинава во 11 часот и 35 минути во СВР Куманово од Општа болница Куманово било пријавено дека во болницата со влошена здравствена состојба бил донесен 32-годишен кумановец, пошто му била дадена терапија, но по кратко време починал, како што се додава во соопштението. По наредба на јавен обвинител, телото било предадено на обдукција, а полициски службеници од СВР Куманово извршиле увид и извршиле разговор со сите присутни медицински лица.